Вие, почитуван министер, не ми одговоривте на прашањето. Моето прашање беше до кога ќе бидат укинати овие линии и кои се причините. Вие тука ми кажувате, вие до 2000, па 7 години сте на власт. 7 години сте на власт. Не сум задоволна од одговорот, немам дополнително прашање и ќе ви кажам, минатата година ви поставив прашање за експресниот пат Битола Меджитлија. Вие ми рековте започнат е да се гради. Каде е експресниот пат? За железницата, најруинирана институција заради плячката која што се прави во железница е железничкиот сообраќај во Република Македонија. Затоа ова претпријатие, благодарение на владата на СДСМ и на ДУИ, тоне во долгови. Вработените добиваат плати на два пати, штрајкуваат секој ден, имаме возови што се движат со 20 до 40 километри на час, имаме возови кои што одат од Битола до Скопје за 8 часа, па патниците кажуваат како патуваат тргни застани, па потоа од Прилеп ги префрлуваат со комбе во Битола, значи незадоволни вработени, незадоволни патници, укинати линии, тоа вие го имате направено. Пред 7 години кажувате, пред 7 години биле набавени шест возови. Од нив само два функционираат. Значи, не сте способни и кадарни да ги одржувате, а не да купите, не дај Боже, нови возови или нова инфраструктура да направите, па ви горат вагони, па ви гори железничка пруга. За таква железница и сега либерализација? Нека има либерализација, меѓутоа дајте нашата железница да биде конкурентна на пазарот, а не вие ја уништивте. Вие ја уништивте железницата во Република Македонија. Во турско возови имаше во Битола, што ги поврзуваше во Скопје, а сега еден воз во 3 часот сабајле. Благодарам.